Која е празничната порака која што сакате да ја упатите не само до верниците, туку и до сите гледачи кои што, еве, ќе имаат можност да го следат ова божикно интервју? Ние сите интервјуа ги завршуваме со ова прашање, со некоја порака. А јас и кога би сакал, не би можел посоодветна порака да смислам од она на нашиот свет владика, и на Божиќ, и на Велигден, а тоа е да не празнуваме Рождество Христово без Христос. Како што рековме на почетокот, Христос е наш алфа и омега, наш почеток и крај. Христос ни е се. Нема Божиќ без Христос, нема Божиќ без Бог. Затоа да се држиме за Христос и Христос да биде критериум на се што правиме во овие денови. Да не се предадеме на еуфорија, на ненаситно јадење и пиење, оти така ќе го изгубиме Христос. Да јадеме и да пиеме откако ќе се погрижиме за сите оние што нема да јадат и пијат, да видиме дали има нешто на нивните трпези. Да не се предаваме на еуфорија, оти духовната радост е секогаш тивка, нежна, кротка, смирена, таков каков што е и Христос. И тогаш вистински ќе се радуваме и вистински ќе празнуваме, но секогаш со Христа и секогаш во Христа. Единствено таквата радост, таквото празнување нема да има крај. Значи, да не празнуваме Рождество Христово без Христос. Христос се роди. Навистина се роди.